Заврши партерното уредување на една од локациите во населбата 8 ноември во Штип. Влезовите на стамбените згради просторот пред основното училиште Тошо Арсов и местото помеѓу зградите во оваа населба сега се со нов и поубав изглед. Денес сме на една од локациите во населбата 8 ноември, каде што во изминатиот период се работеше на партнер уредување на влезовите на стамбените згради и на платото пред основното училиште Тошо Арсов. Поставивме павер елементи на влезовите на овие стамбени згради, се со цел да го уредиме овој простор и да го направиме попристапен за жителите од оваа населба. И ова е начинот на кој што ќе продолжиме да работиме во наредниот период, се со цел да го уредиме просторот пред сите стамбени згради во сите населби во нашиот град, вклучувајќи ги населбата 8 ноември, населбата Сењак, населбата Автокоманда, секаде онаму каде што имаме стамбени згради кои што имаат влез кој што не е соодветно уреден. За жителите на оваа населба новиот лик е од големо значење бидејќи како што велат, ќе им го лесни влегувањето во становите па и ќе им го разубави просторот каде секојдневно престојуваат. За нашата населба е супер. Од убаво по убаво. После колку време? После 50 години. Што треба ќе доправат. Значи задоволни. Задоволни сме. За просторот чие уредување заврши се искористени вкупно 1 милион динари, пари обезбедени од буџетот на општина Штип.